По две децени и кал конечно асфалт на подлога ќе добие игличката во населба Балканска во Штип. Денеска на терен беше механизацијата, односно во тек се градежни активности, со кој улицата се тампонираше и подготвуваше за да добие асфалт. Граѓани кои живеат во оваа приградска штипска населба задоволни што конечно некои помислили на нив и што по повеќе од 20 години ќе добијат асфалт. Еве го и овој ден дојде, кога и ние сме дел од граѓаните на Штип, приградската населба Балканска, дојде денот кога ќе дочекаме да видат нашите улички асфалтирани, улицата од 170 метра, да ја асфалтират, да бидеме дел од цивилизацијата. Благодарност на Обштината до Обштинскиот совет и градоначалникот на Штип. Улицата е ваква 20 години. Се бориме со наши придонеси, тампони, песоци во малото. И еве, дојде тој ден кога ќе бидеме во цивилизацијата. За нас е големо значење, пошто газиме 20 години може повише кал. Ко се заблагодараме за на Шипскиот градоначалник. Станува збор за улица во должина од 100 метри која досега се наоѓаше во лоша состојба. Со 600.000 денари средства обезбедени од страна на буџетот на општина Штип ќе се асфалтира уште една улица, овој под во населбата Балканска во Штип. Откако ќе заврши тампонирањето од наредната недела ќе се пристапи кон асфалтирање, а завршувањето на улицата зависи од временските услови.